Мајка е најновата песна од Арина Бенд, за која што деновиве се сними и спот. Снимањето се одвиваше во селото Бањани во соработка со Импродукција. Неодамна Арина Бенд снимија нов видеозапис за нивната песна која носи наслов «Мајка». Видеозаписот се снимаше во живописниот предел на селото Бањани, при што членовите од бендот изразуваат големо задоволство од реализираното. Интересно, одлично село, многу стари градби, затоа ја одбравме и оваа локација. Има интересна природа, многу, да речам, ретро улички. То сега е супер. Како што истакнува Сашко, станува збор за една приказна во самата песна за едно, како што вели, несрекно детство. А приказната е за едно несрекно детство на една личност, на која што мајката, нели, цело време плачела и сите нејзини болки ги искажува преку песна. Околу таа тема се врти целата песна. За тешкото детство на личноста, на... Во спотот се појавуваат и малечки дечиња од фолклорниот ансамбал Седенка, кои професионално си ја одработија својата работа. За напоменување е и тоа дека автор на песната е познат македонски пејач. Ова е дело на Спасен Силјановски, значи негова е музиката, текстот е на неговата мајка, аранжманот го правеше Сашко Митковски од Паланка, студио кај мене се снимаше. Голема благодарност исто до Филип Нуне, труба и тоа. Одлично си ја завршија работата, малце поголема екипа, ама одлично. Очекувањата од овој спот се оставаат на публиката која за брзо ќе има можност да го погледне овој прекрасен спот кој се реализираше во соработка со Импродукција.